Временска прогноза на телевизија Телма. Од врнежите кои ги имавме за изминатото деноноќе до 8 часот ова утро, најголемо количество наврнат воден талок беше измерено во Берово, 51 литар на метар квадратен. Истото тоа време во Струмица беа измерени 36 литри на метар квадратен. Денешниот ден ни носи преод на стабилизација на временската состојба, па во поголемиот дел од земјата ќе се задржи претежно стабилно време. Но во текот на утрешниот ден, во попладневните и во вечерните часови, повторно ќе имаме локален развој на нестабилна облачност, особено во северните и источните делови од земјата, каде локално овие процеси ќе бидат и поинтензивни, застапени во форма на краткотрајно локално невреме. Во текот на утрешниот ден, во попладневните и во вечерните часови, ќе имаме и умерен повремено засилен ветер од северен правец. Но во однос на температурата нема да имаме некоја промена, па во првата половина од денот во најголемиот дел од земјата ќе се задржи исклучително топло време. Скопје утринска температура од 19 степени, дневна прогнозирана температура до 38-иот степен, во Скопје попладне нестабилно со пороен дожд и појава на грмотевици. Куманово 37 степени, како и во Велес, Тетово 36, во Маврово дневна прогнозирана температура до 29-иот степен. Крушево дневна температура до 28 степени, во Охрид претежно сончево и стабилно во текот на целиот ден, таму дневна температура до 34-тиот степен, Прилеп и Дебар 35, Битола дневна прогнозирана температура до 36-тиот степен. И во југоисточниот дел од земјата ќе се задржи сончево време, попладне со мала локална облачност. Гевгелија дневна температура до 38-иот степен, како и во Демир Капија, во Кавадарци и Дојран 37, Радовиш за еден степен пониско, односно дневна прогнозирана температура до 36-тиот степен. Крива Паланка утре 34 степени, таму попладне и во вечерните часови нестабилно со пороен дожд и појава на грмотевици. Берово 33 степени, Штип утре дневна прогнозирана температура до 37-иот степен. Во недела исто така не очекува нестабилна временска состојба. Во најголемиот дел од земјата ќе имаме зголемена облачност, а во попладневните и во вечерните часови на места со локален развој на нестабилна облачност која ќе донесе пороен дожд и појава на грмотевици. Ќе имаме и засилен ветер кој ќе услови во понеделник и вторник да имаме опаѓање кај дневната температура од 3 до 5 степени во однос на онаа која имаме изминативе денови. Во недела дневната температура до 37-иот степен, а во понеделник и вторник во интервал од 28 до 35 степени. Гледавте Метео. Останете понатаму со Телма и пријатно.